ДУИ живее во меурот Сапуница и по секоја цена се обидува да избегне законски последици од криминалното работење на неговите функционери, рекоа на прес денес од ВМРО-ДПМНЕ. Сметаме дека ДУИ сѐ уште живее во меурот од Сапуница, создаден поради нивната корумпираност и нивните подложни на корупција партнери од СДС. И дека не се свесни дека на ваков начин и со вакви површни и очигледно очајни обиди, на сите им е кристално јасно дека сакаат да си го кријат криминалот, но нема да успеат. Ниту пак некој ќе им верува дека намерите им се искрени, ниту пак тие самите си веруваат. Повторуваме дека ова е маневар на ДУИ и СДС за да можат секоја постапка која би се отворила против член на нивното раководство да ја претстават како партиска пресметка и да убедуваат луѓе, нивни симпатизери, да протестираат поради тоа што тие се наводно репресирани. Затоа, наместо вакви детски игри, кои им поминувале кај нивните измеќари од СДС, ние велиме дека оваа држава има закони за сѐ: за ветинг, за потекло на имот, за злоупотреба на службената положба, за перење пари и трговија со влијание, и за сѐ што во една демократска држава треба да има закони.